Намалување на ризиците од поплави, нормален проток на вода, помало количество на смет. Ова ќе биде ефектот од чистењето на одводните канали во Илинден, заеднички проект на општината и Окта. Акцијата е во тек, а рафинеријата Окта донира 600.000 денари. Ќе бидат наменети за чистење на каналската мрежа која минува низ затарот на Кадино. Of life of our citizens. Ова е исклучително значаен проект за локалната заедница, кој има цел да ја зголеми заштитата на населението од појава на поплави и заразни болести. Истовремено е добар пример за тоа што може да се постигне преку соработката на јавниот, приватниот и граѓанскиот сектор. Окта и понатаму ќе продолжи со своите општествено одговорни активности, подобрувајќи го квалитетот на животот на локалното население. Со чистење на одводните атмосферски, на одводните канали во општина Илинден ќе се подобри циркулацијата на водата, ќе се намалат ризиците од поплави, ќе се намали подземното ниво на подземните води и сѐ она што значи подобрување на условите за живеење на граѓаните. Ваквиот пример со донација од рафинеријата Окта треба да го следат и останатите компании, порачаа од општината Илинден.